И наредними минути во Македонија наутро фокусот го ставаме на темата на која што, впрочем, посветуваме и најголем дел од денешното издание на Македонија наутро. Светите браќа Кирил Митодис се основоположници на словенската писменост и литература и заслужни за културниот развој на сите словенски народи. Зошто ни се важни? Зошто е важна нивната мисија? И која е нашата обврска и за нас, но и генерациите по нас во однос на вложувањето во македонскиот јазик како значајна гранка од стеблото на Свети Кирил и Методи. Тема на која што разговараме со универзитетската професорка Висна Мојсова Чепишевска. Добро утро, професорки. Добре не дојдовте во Македонија наутро. Добро утро. Добро ве најдов. За нас како македонци Е многу значајно што испоменот и славата на Свети Кирил и Методи прво потекнуваат од овој етнографски простор. Такај. Уште позначајно е тоа што сите цивилизацијски вредности кои тие ги афирмирале се практично основата на која што се втемелила и македонската култура, и јазик, и писменост. Така е. Uh, не се случајно одбрани браќата Кирил и Методиј воопшто никогаш во животот не, не се случуваат случајни работи. Uh, всушност тие се uh, воспитаници во еден исклучително висок византиски дух и христијански. Uh, Кирил, посебно Кирил, ќе покаже голема uh, дипломатија на две предходни мисии, тоа е на арапската и хазарската и така ќе покаже колку има сенс да а, направи нешто ново, но и да го прошири христијанството, а исто така тоа ќе го направи како врв по однос на моравската мисија. Кога тогашниот кнес Ростислав ќе му се обрати на византијскиот цар Михаил да му даде соодветни луѓе за да може да создадат азбука со која ќе се случи описменувањето на словенските племиња, секако паѓа тоа, нели, токму на а, тогаш така наречен, именуван Константин Филозоф, кој што потоа ќе го добие и она црковно име Кирил, Свети Кирил. Така што, ете, одовде, од Солун, нивното потекло е од Солун, меѓутоа а, го познавале добро uh -huh. мајчиниот јазик, Очигледно дека мајчиниот јазик е се оние говори кои што се најблиски денеска до егејските говори на македонските диалекти. Значи, егејските говори се дел од македонските диалекти. И така ја почнуваат мисијата да ја создадат првата словенска азбука, тоа е глаголицата. Та името на азбуката тргнува од тоа што кога ќе ги наредиме нели буквите азбуки, вјади, mm -hmm. глаголи, значи ни дадоа можност да глаголиме да влеземе во семејството на просветените и на писмените народи, токму преку глаголицата, за потоа нивните ученици, дел од нивните ученици, mm -hmm. да ја осовремена, да ја упростат, да ја направат поприфатлива и да ја создадат кирилицата и да ја дадат име во чест на големиот Свети Кирил. Дали со она што го создадоја ставија зад себе Свети Кирил и Методи? ни го дадо и клучот за самоидентификација и самоопределување на извакуите. Така е, затоа што тогаш кога се случувала ова револуционерна, uh -huh. мора да кажам дека тоа е културна револуција се случило, не му било едноставно ни на Кирил ни на методи, затоа што требало да се докаже дека и ние имаме право uh -huh. на свој јазик, на своја култура, на своје писмо, на своји книги пишувани на тој јазик. Знаете, позната е таа мисла на Кирил, кога вели зарем сите мене не гре исто сонце. Да. Тогаш зошто само да се проповеда, зошто да се развива културата, нели европска и светска, така, на три јазика, на еврејски, на грчки и на латински. Имаме право и ние како словени и нормално во тоа големо словенско племе и ние како македонци да имаме свое писмо и да создадеме своја култура и своја велелепна литература. Многовековната писмена традиција, професорке, е сведоштво за постоењето на македонскиот так. јазик. И сега какви плодови ќе береме, многу зависи од тоа колку и ние ќе вложуваме и на тоа сакам да се посветиме на ридниве минути. Каков е вашиот впечаток? Вложуваме ли доволно во јазикот и во однос на вложувањето? Тука мислам и на образовниот систем. Мислам и на нас медиумите кои што генерално имаме задача да го правиме тоа. Па се трудиме, не, морам, не можам да кажам дека доволно вложуваме, ама се трудиме. Еве, мислам дека сепак тоа е еден извонреден бастион на такво посветеност на македонскиот јазик, тоа е филолошкиот факултет Блаже Конески кој што еве, буквално повеќе од 70 години или поточно ако кажеме ако трнеме од таа 46-та кога што тука е формирана таа независна македонска држава кога се случува првпат да се прозбори официјално јавно на македонски јазик Uh, тогаш во таа 46-та се случува и првото предавање на македонскиот јазик. Значи, од таа 1946-та, континуирано, еве, веке 78 години, сме посветени на uh, изучувањето, развивањето, на вадењето на нови кадри, uh, кои што ќе го понатаму uh -huh. продолжат да го... Uh, изучуваат, но и правилно да го зборуваат македонскиот јазик. Тоа е најбитното. Абсолютно, така да, кога сме ке македонскиот јазик, фасцинантно е тоа што голем број на странци сакаат да го изучуваат точно. македонскиот јазик и потврдат за тоа е интересот на катедрите за македонски јазик отворени на така. светот. Така е, тоа е точно. Тие го гледаат како на вистина еден јазик кој што всушност, откаде што почнала таа ерупција на сесловенството. Mm -hmm. Така треба да го гледаме. Ние не велиме дека е, јазикот на кој што се преведени првите книги, Библијата и останати други книги кои што требале тогаш за проповедување на христијанството, дека тој јазик, кажавме дека е најблизок до денешните егейски говори. Зошто толку останале архаични егейските говори? Мислам дека заради тоа што жилово се бореле да обстанат обкружени, да речеме, со другите јазици, како што е грчкиот, како што е влашкиот, како што е може би турскиот и така натам, тие останале на некој начин заштитени или херменетички херменевтички затворени и го зачувале, ги зачувале тие најархаични црти кои што се близки до оној општословенски или црковнословенски на кој што за кој што се залагале браќата Кирил и Методи и на кој што ги превеле првите книги. Така што, ако се тргне од таа приказна, нив тоа е на вистина на странците им е некако возбудливо. Бидејќи јазикот, македонскиот јазик, нив им дава можност да се вратат назад, токму во деветиот век. Сите велиме дека деветиот век е мрачен, темен, затворен, ама еве, една светлина излегува токму од оваа мисија токму преку Моравската мисија, што е направиле браќата, светите браќа Кирил и Методи. Во еден сегмент од разговорот споменавте, вие и вашите колеги, низ години ве се трудите да создадете кадри кои што ке може и да говорат и да описменуваат така. генерации. Филолошкиот факултет е дел од гранката наречена Универзитет Кирил и Методи, кој што годинава одбележува 75 години постоење. Универзитетот кој што излегува многу кадри кои што се и денеска вреднува, на нашиот пазар на труд, но и во странство. Универзитет за кој што э, се отвараат и многу дискусии низ годините во однос на квалитетот на образованието кое што го произведува и дека треба да му се врати стариот сјајна уким. Okay. Во тој контекст морам да ве прашам э, Какви реформи се потребни? Што е оно што треба да се направи необходно во овој момент за да може да се врати стариот сјај на универзитетот и мајки предвид дека и од него излегоа кадри кои ја изградија оваа денешна држава? Така, па 75 години не е мала бројка, на вестина тај не обврзува. Uh -huh. така. мене мене, например, ме фасинира како и во тоа време, во таа, да речеме, далечна 49-та, некој се сетил да го крсти Кирил и Методи. Значи, не само што не обврзува годината од 75 години, овие години на-назад, туку не обврзува и името Значи, ние секоја година му се поклонуваме и ми се поклонуваме на светите браќа Кирил и Методи, ама тоа не значи само декларативно да се поклоните. Туку и да кажеме што сме направили, или повторно во духот на познатата мисла на Крсте Петков Мисирков, што направивме mm -hmm. и што треба да направиме за однапред. Значи, не треба тоа да не разочарува од аспект, нели, секогаш да одиме на некакви статистики, колку студенти имаме, колку се заинтересирани да учат македонски, дали учат доволно, колку колку го учат, вклучително тоа се однесува и на сите гранки, на сите останати 23 uh, факултети кои што се дел од големото семејство науки. Она на што треба да се посветиме дека треба да се бориме за секој ден. Јас сум многу повеќе за еден елитизам. Значи, треба да дадеме високо образование, ама елитистичко. Значи, не мора да имаме дека имаме ние, не знам, 5000 студенти, а тоа, на вистина, вредат само петстотини. Односно, оние кои што на вистина сакаат да студираат. Така што и така, на тој начин треба, секако, да ги следиме и новите трендови на дигитализација, на внесувањето на информатиката во, нели, во образованието. Јас искрено верувам дека многу скоро ќе се случи тоа. Е, имаше проблеми околу овој период кога се случи короната, доста работи се запреа, но од друга страна па не научи на поинаков начин да гледаме споменавме за говорот и за јазикот, би сакала последното прашање да го посветиме кусо и на кирилицата, писмото на кое што ние нашите мисли ги, ги запишуваме и ставаме на парче хартија. Технологијата, развојот на технологијата и комуникацијата на, во интернет просторот така. си носи и свој последици условно кажано по кирилицата. И ја губили битката во однос на латиницата со технологскиот развој. каков е вашиот впечаток Така, Јас мислам дека кирилицата, на кирилицата треба да гледаме како на а, едно непроценливо богатство. Mm -hmm. Затоа што факт е дека латиницата е доминантна, тоа е факт, најголем дел од светот и нормално во компјутерскиот систем, нели во информатичкото општество во а, но Зошто е битна кирилицата? Кирилицата за нас е битна бидејќи таа е азбуката кој што не описменила. По голицата, не рековме дека доаѓа кирилицата. Затоа сите треба да направиме поголем, поголем влог во што? во тоа да создадеме, односно да употребуваме кирилица, но и да употребуваме правилна кирилица, бидејќи постои разлика помеѓу македонската кирилица или српската или бугарската или руската, ние сме мал број на луѓе кои што употребуваме кирилица, но има фонтови кои што се добро обработени и кои што треба секој од нас да ги користи со надредни знаци, со точно означена оној она ракописен или со така наречено модерно нели итали значи за се треба да внимаваме јас многу внимавам на тоа дури моите смс пораки моите mm -hmm. пораки на вибер моите пораки во било кој други социјални мрежи ги пишувам исклучително исклучиво само на кирилица со само за крај во една реченица имајќи предвид а колкав број на студенти имате и квалитетот на истите. Ке имаме ли професорке, квалитетни кадри кои ќе ги учат нашите деца македонски? Јас мислам дека ги имаме затоа што кога имате мал број на студенти, вие се посветувате на секој одделно многу посериозно. Јас буквално кога имам мала група на студенти, јас ги познавам од првиот до последниот. Со секој од нив работам како се вели очи во очи или тета тет И во тој контекст мислам дека ќе имаме бидејќи ќе работиме на квалитет и така треба да работиме, на квалитет а не на квантитет. И со квалитет ќе си ја вратиме и кирилицата. Не може да одберам подобар соговорник за Па добро, јас само може да да, да, да прочитам само една честитка. Да, какво, утрово може, утрово ми стигна од мојата драга колешка, професор Добрила Миловска, или вака. Да. Овај ден за паметење. Ден на Моравската мисија, бидејќи ова се врзува со почетокот да. на Моравската мисија, кога почнал тој процес на а, описменување. Ден на глаголицата, денеска е ден на глаголицата. И тоа е глаголицата со која прогледавме и излеговме од мракот на незнајењето. Затоа, ве молам, понекогаш треба да се свртиме да ја видиме како изгледа таа велелепна глаголица. Благодарам професорке за денешното гостување во. И јас ви благодарам за. Знам Бранко Интересно... имаш прашање, повели дуди. Да наша повеќе е констатација. Кирилицата е наша и ќе си ја чуваме, нема никој да ни ја земе. Луѓето на Балканот не се свесни дека се многу богати затоа што може да читаат две писма испреплетени, и латиница mm -hmm. и кирилица. Никој друг на овој свет не може да чита измешани букви од двете азбуки. И тоа без проблем. Без, без проблем. Тоа, без да размислување без се префрлуваат да. од едно во друго писмо. Токму Благодариме така. за учеството во Македонија наутро. Благодарам.